Над 11.000 лица од струмичкиот микрорегион се регистрирани во Агенцијата за вработување во Струмица како невработени. Од нив 3.000 се водат како активни баратели на работа, останатите 8.000 се пасивни. Но според раководителката на агенцијата Георгиева, сепак ова не е реалната слика, бидејќи многу од овие лица сепак ќе работат. На саемот ќе бидат присутни фирми од различни области, значи од областа на производство на мебел, градежништвото, трговија, информациска технологија, производствени капацитети, така да се опфатени сите области на дејности, сите дејности кои што имаат потреба, реална потреба од вработување. Денес во Домот на културата во Струмица интензивно се поставуваат штандовите, на кои утре со почеток од 10 часот ќе започне саемот за вработување. На истиот 30 компании од Струмица ќе ги претстават своите активности, но и потребите од работна сила. Па јас мислам дека бројката не е реална, бидејќи компаниите постојано доаѓаат во Центрот за вработување во Струмица и бараат работници, но претежно бараат општи работници или пак со одредени квалификации, кои што, за жал, нашите невработени лица не ги поседуваат и тешко се одлучуваат да отпочнат со некоја обука и да го решат проблемот околу вработувањето. На саемот ќе бидат застапени компании од различни категории, сѐ со цел овозможување на богата понуда за што е поголем број на профили и струки. Во состав на саемот невработените лица ќе може да остварат и директни интервјуа со претставниците на компаниите, а секако дека ќе им се отворат вратите и за нови вработувања.